Вклучување на децата со попречености во спортските клубови и здруженија. Ова е пораката што ја упати од специјалната олимпијада Македонија, кој во Струмица заедно со одбојкарскиот клуб Наковски волеј почнаа со интеграција на децата со попречености во спортските активности. Дваесетина деца тренираа и вежбаа со девојките на Наковски волеј и навлегуваа во тајните на одбојкарската игра. На жалост, вниманието е многу мало, меѓутоа сега затоа и ги спроведуваме ваквите активности со цел да го зголемиме нивото на вклученост на лицата во попреченост во спортските активности, бидејќи, верувајте, спортот како активност е една од најинклузивните орудија преку кои може да се направи интеграција и социјализација на лицата со попреченост, како што и самите сте сведоци денеска, девојките од Наковски волеј одлично асистираат и всушност таа е таа инклузија што ја прават. Сите сме еднакви на овој свет, кажа од одбојкарскиот клуб Наковски волеј, кои ќе работат со децата со попречености и планираат формирање на одбојкарски тим за учество на специјална олимпијада. На некој начин ќе пробудиме свеста на граѓаните дека ние сме сите едно и треба да се понашаме така. Значи, со нашата работа, со овие деца се надевам дека ќе помогнеме на некој начин прво на децата, а после на сите луѓе околу нас. Значи, знаеме ние дека имаме огромен број на одбојкарки во нашиот клуб и се надевам дека во скоро време ќе направиме и одбојкарски клуб за деца со посебни потреби. И имаме најава дека доколку во скоро време пробаме барем малку да ги успособиме овие деца, ќе настапуваме и на олимпијада. Интеграцијата на децата со попречености во спортот е дел од програмските активности на Здружението на лицата со Даунов синдром Вера од Струмица. Секоја сабота, лицата со посебни потреби ќе тренираат и ќе ги учат одбојкарските вештини.